Судскиот процес против организаторите на нередите од 27 април 2017 во собранието премиерот Христијан Мицковски го оцени како политички монтиран случај со наводни наредби од претходната власт. 9 години по настанот кога толпи демонстранти го пробија полицискиот кордон и насилно влегоа во зградата на собранието, премиерот денес изјави дека тие биле неправедно обвинети за тероризам, но требало да одговараат за други кривични дела. Тоа станува збор за политички монтиран случај од страна на претходната влада, случај во кој што според мене невини луѓе беа прогласени за терористи, невини за терористи, но тие направија одреден престап и требаше за тој престап за кој што реално го направија да одговараат. Но за жал тие одговараа за тероризам, нешто што навистина беше невидено во тој момент. Што се однесува до другите информации од тој период, самите и обвинители и судии сведочат за фингирани процеси, за уценети и обвинители и судии, за политички наредби, како да се суди, зошто да се слуди. Луѓе беа ослободувани од притвори за уши влечени да доаѓаат во парламент да гласаат за уставни измени, така што ovo е еден, би рекол, тажен процес. Реагира и од СДСМ наведувајќи дека и самиот Мицковски бил присутен тој ден во собранието, кога поттикнати од организаторите бил загрозен животот на пратениците, новинарите и другите вработени кои биле брутално нападнати. Портпаролката на социјалдемократите Богданка Кузевска изјави дека крвавиот 27 април, најцрниот ден во историјата на демократијата во земјава, бил организиран обид за државен удар, според неа предводен од ВМРО ДПМН на Груевски. 9 години подоцна, наместо целосна правда, сведоци сме на обиди за срамна рехабилитација на насилниците. По доаѓањето на ВМРО ОКГ на власт, осудени лица за 27 април се пуштаат од затвор со само еден потпис. Истовремено, истите луѓе и истите мрежи повторно се активираат. Бетмен Велит, обвинет за 27 април, денес заедно со Латас, се носителите на антиевропската кампања и нападите врз СДСМ преку Орбановата мрежа на медиуми. Јане Ченто држи пресконференции и се заканува со тужби. Контроверзниот разузнавач Горан Живаљевиќ, човекот кој беше во собранието на денот на нападот, останува символ на странското влијание во тие настани и набија. Повторно слушаме и за Сашо Мијалков и Никола Груевски. Денеска истата екипа, истата банда, истата криминална матрица. Реагира и од Алијанса за албанците на Зиедин Села, оценувајќи ги нередите како терористички напад на демонстрантите кои насилно влегле во собранието. Лидерот на оваа партија, кој тогаш беше брутално претепан, Зиедин Села, изјави дека таа толпа имала за цел да ја урне законодавната власт и да ги елиминира најгласните албански пратеници.